пратеници, значи, морам како советник да искажам големата благодарност до Владата на Република Македонија за доделеното патничко моторно возило со регистарски таблички СК 418, Голф тројка, стар 18 години, кое е запленето во судска постапка, бидејќи со него се превезувале емигранти. Тоа патничко возило му е доделено на општина Битола. Значи, таквата работа мора да ја пофалиме и да кажеме дека секогаш кога ќе имаме вакви поклони од страна на Владата на Република Македонија, ние ќе ги прифаќаме и ќе искажуваме голема благодарност. Ова е јасно. Овие вакви поклони, не знам дали имало други во минатото, меѓутоа покажува навистина еден несериозен однос, ја дополнува сликата за она што го зборувавме за буџетот и кажува за приоритетите каде Битола се наоѓа на врвот на интереси на оваа власт. Благодарам. Благодарам.